Најпрвин чест е да на градскиот плоштад, после подолг временски период, организираме новогодишен пазар. Благодарност првенствено до Занаетчиската комора, која што успешно функционира кај нас, секако на Советот што донесе одлука да обезбеди скромни 500.000 денари за закитување на градот оваа година. Како што знаете, секоја година обезбедуваме скромни средства, купуваме сопствени украси кои што ги пазиме и секако секоја година ги користиме и го надополнуваме тој фонд кој што е сопственост на општина Куманово. Оваа година го закитиме градот повторно во рамки на наши можности, но она што е новитет е секако овој новогодишен пазар, кај што граѓаните ќе можат да купат сувенири, сето она што се продава во делот на продажбата на новогодишните празници, и јас им посакувам на кумановчани да уживаат во претстојниот празничен период. За неколку дена ќе биде монтирана и бина на градскиот плоштад овде и секако ќе имаме една убава новогодишна програма, која што ќе биде исполнета со голем број на културни настани од домашни интерпретатори, тргнувајќи од наши кумановчанки и кумановчани, и секако ја очекуваме и Антонија Гиговска, тука ќе се слушат и традиционално сите оние настани, почнувајќи, значи, од нашите најмлади, со нивно присуство, присуство на Дедо Мраз, Дедо Мраз на мотор и сите оние традиционални активности кои што секоја година во пресрет на новата година ги организираме како општина. Уште еднаш сакам да се заблагодарам на сите сограѓани што ќе бидат составен дел од овие новогодишни празници и на тимот кој што работеше за организација на овој новогодишен пазар во Куманово, кој што сакаме да стане традиција и од година во година неговата содржина да се збогатува. Благодарам.